Покрај реконструкцијата на патниот правец од железничката пруга кај Антура до Мојанци, градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев соопшти дека овој потег целосно ќе биде осветлен. Градежните работи се изведуваат на делница долга 3,5 километри, од крсосницата на магистралниот пат А3 до влезот на Мојанци, при што досегашниот коловоз од постојните 3 се проширува на 4,5 метри, а се гради и тротоар со ширина од 1,5 метар. По целата должина ќе бидат поставени и столбови за јавно осветлување. Со реконструкцијата и осветлувањето на овој фреквентен патен правец, значително ќе се подобри безбедноста и за пешаците и за останатите учесници во сообраќајот, а околу 1500 жители од трите села ќе добијат современ урбан пристап. Со унапредувањето на сообраќајното поврзување сакаме да создадеме подобри услови за живот на овдешните граѓани и нивно задржување во местото на живеење, истакна градоначалникот Николчо Илиев. За реконструкцијата и осветлувањето на патниот правец се користи грант што го додели Швајцарската агенција за развој и соработка, како дел од проектот за веќе изградената регионална пречистителна станица за отпадни води во близина на селото Мојанци. Според потпишаниот договор со изведувачот, градежните работи треба да завршат до крајот на годината.